Добар ден, се македонци. Каде и да сте? Добре дојдовте во таинственото, мојот нов елоквентно именуван сегмент, каде споделувам различни приказни, засновани на вистински настани пред се, и сите возможени и доминирани од некаков мистериозен, бизарен, чуден, застрашувачки или генерално необјаснив таинствен елемент, без разлика дали сте религиозни, дали верувате во земјани, окултното, или сте како мене, едноставно уживатели на добра мистерија. Се надевам дека ќе се промајдете во обидот на секој можен начин да си ги објасните настаните кои ги споделувам. Уживајте. Добре дојдовте се македонци во новото издание на таинственото. За денес ќе раскажеме една многу интересна приказна за човек по име Карл Хигдон, чија приказна многу често е нарекувана можеби најкредибилната приказна за грабнување од вонземјани. Значи, дејството се одигрува во 1974 година, кога Карл оди во лов на елени и не се враќа во предвиденото време дома, пошто сопругата го пријавува за исчезнат. Полицијата по неколку часа го наоѓа и прво нешто што полицијата забележува е дека локацијата на колата прво била 5-6 километри подалеку од местото каде што Карл подоцна кажал дека се паркирал кога отишел на лов. Второ, колата е најдена во некаква си бара, некоја каллива бара, и целото тоа околно место, околу барата, било влажно и калливо. И она што е интересно е тоа што полицијата не можела да види никакви траги од автомобил и не можат да знаат од која страна и како автомобилот стасал таму. Изгледа само како некако автомобилот да се нашал на тоа место. Како и да е, полицијата по неколку часа го наоѓа Карл во неговиот автомобил, онесвестен, се обидуваат да го освестат, да го прашаат како се вика, да го повратат некако, да го прашаат што му се случило, но гледаат дека тој е сосема замелушен. Полицајците, загрижени за неговата состојба, го носат во болница, каде сопругата стасува веднаш, но на нејзин шок, кога таа влегува во собата, Карл воопшто не ја препознава. И не само тоа, тој не си го знаел ни името, не знаел како стасал на местото каде што полицијата го нашла, не знае што му се случило, нешто како целосна амнезија. Сопругата нормално загрижена се распрашува по докторите, но докторите и кажуваат дека во моментот се вршат тестови, анализи, снимки се прават да се види што му се случило на Карл. Карл поминува неколку дена во болница и во рокот тие неколку дена тој не само што успева да се сети на своето име и на својата сопруга Марџори, тој исто така почнува да се однесува малку чудно и загрижувачки, затоа што од време на време почнува да паничи и да бара некакви апчиња. Упорно повторува дека некој му ги земал апчињата, дека му требаат апчињата, а нигде ги нема, и иако сопругата и докторите упорно се обидуваат да го потпрашаат малку одоколу, да разберат кој му ги дал тие апчиња, какви се тие апчиња, зашто му требаат, Карл не можел да објасни речиси ништо. Едноставно знаел дека му требаат апчињата, а тој ги нема. После тие неколку дена поминати во болница, докторите заклучуваат дека Карл е физички сосема здрав, нема никаков проблем, сите снимки се чисти, сите анализи се чисти, едноставно има губење на меморија. Не знаат што е тоа губење на меморијата, но се надеваат дека доколку тој си отиде дома и се најде во позната околина со познати луѓе и во малку по смирена, релаксирана ситуација, можеби ќе успее да се сети, ако го намали стресот и така натаму, и ја известуваат сопругата дека мора да го земе дома, дека нема што повеќе да прават со него и дека се прилично сигурни дека памтењето ќе почне да се враќа. Сопругата, малку збунета, не знаејќи што да прави и како да се однесува со него, сепак нема многу избор, го прифаќа советот на докторите, го испишуваат Карл од болница и двајцата си одат дома. Но веднаш штом стасуваат дома, на Марџори и станува јасно дека процесот нема да биде така лесен. Карл се уште е сосема збунет,
не ја препознава куќата сосема, разговара со нејзе, но не може убаво да се искаже, не може да состави течна реченица. Значи Карл е се уште во хаос и очигледно тоа некако му пречело, му создавало додатен стрес, затоа што може да се сети на многу општи работи, но не може да се сети на ништо по-специфично. Во следните неколку дена Марџори се обидува да му помогне нешто да се потсети, разговараат, смирена ситуација и последните неколку дена Карл продолжува да ги бара пчињата дома, што малку ја излудувало сопругата, но од друга страна, тој исто така почнал да и се жали дека некој му ги украл елените. Сопругата, уште толку збунета, не знае што точно значи тоа, се обидела да го потпраша какви елени, кој ти ги украл елените, како може некој да ти украде елени и така натаму, но пак Карл не знае како да објасни, не знае што да каже, ситуацијата е малку фрустрирачка и двајцата се откажуваат. Но во еден момент Карл наеднаш како да се освестува, оди кај Марџори и вели, се сетив на нешто, изгледа малку нелогично, малку налудничаво да бидам искрен, но сметам дека морам да го споделам и најдобро е да го споделам со тебе додека се уште го памтам. И веќе во следниот момент Карл и раскажува на сопругата дека почнува да се потсеќа на почетокот, кога стасал во националниот парк на локацијата кај што требало да лови, тој веднаш догледал една група елени на околу 100 метри. Полека, без да испушти звук, се доближува до елените, нишани, и тој и кажува на Марџори дека кога го притиснал шкрапецот, го немало тој нормално гласен звук од пушката, го немало оној повратен удар на рамото кој што се чувствува при пукање со пушка и наеднаш се чувствувало како времето да забавува многу, како нагло да забавило. Индикација за тоа на Карл му е фактот дека кога го притиска шкрапецот, тој всушност го гледа зрното од куршумот како излегува од пушката, се упатува кон елените и Карл се тоа го гледа и на многу и по многу кратка дистанца од пушката, зрното удира во нешто, се сплескува и се превиткува, натрешниот дел оди надвор и едноставно се претвара во форма на многу мал диск, како паричка, и паѓа на земја. Во моментот кога куршумот паѓа на земја и Карл паѓа на земја и се онесвестува. И тоа е се што памти, тоа е се што и кажува на сопругата. Сопругата нормално збунета, не знае што да мисли, се обидува нешто да потпраша, но Карл едноставно ја одбива и вели не можем да се сетам на никакви детали. Марџори го остава Карл да се одмори и оди да му ги провери лиштата кои ги носел на лов. Пред да ги стави за перење, почнува да ги претресува джеповите, кога во еден джеп од јакната таа напипува некаков цврст предмет. Брца во джебот и однатре вади миниатурен диск. Го вади куршумот од джебот на јакната на Карл. Во првиот момент е малку збунета, но во следниот момент веќе и текнува за приказната која Карл ја кажа за смачканиот куршум и ова изгледало многу слично на тоа што Карл и го опишал. Поради тоа, таа го зима куршумот и го испраќа на форензичари да испитаат дали е навистина куршумот и така натаму да види што ќе и кажат. Оттаму неколку тимови го анализираат куршумот и одговараат дека тоа е куршумот од пушката на Карл, но како се издеформирал на тој начин, како успева да дојде до таа форма и каква бариера би требало да биде таа да го спречи куршумот, да го запре, да го превитка така, да го смачка како паричка, а да не го распрсне, да не го искрши, никој немал идеја. Откако го добива ова известување, Марџори сваќа дека нешто чудно мора да се случило со нејзиниот сопруг, дека ова не било само обично паѓање и удирање на главата и што ти ја знам. Како и да е, таа се решава да направи нешто малку по-драстично, да проба да ги преземе работите во нејзини раце. Поради тоа, таа се решава да закаже сесија кај познат професор по психологија од Универзитетот во Вајоминг за да побара помош, да види дали тој може нешто да направи. И таа очекувала дека нешто тој може да направи, прво затоа што тој е многу добар психолог, но не само што практикувал психологија, туку тој воедно бил и многу силен верник во хипноза.
и користел хипноза во многу од неговите случаи и поради тоа Марџори се решава да се обиде со него. Одат со Карл кај докторот, му раскажуваат се што се случува и докторот, убеден дека хипноза помага при извлекување на потиснати спомени, ја започнува сесијата на типичен начин, нели замижи, опушти се, не размислувај на ништо, фокусирај се на дишењето, диши длабоко, диши полека и така натаму, се додека професорот не почнува да одбројува од 10 и нели стасува до 0 и му вели на Карл сега си во состојба на потполна хипноза. Карл мижи и професорот го прашува Карл што точно се случи, дали можеш да ми раскажеш. Овде почнува лудиот дел од приказната, кога Карл почнува да раскажува што му се случува. Интересното тука е дека Карл наеднаш сега во канцеларијата на професорот не тепка, не пелтечи, нема проблем да се искаже, значи зборува многу луцидно, многу течно, без никакви пречки, без никакви проблеми, без недостаток на вокабулар и така натаму. Ова е приказната што Карл им ја раскажува на сопругата и на професорот. Значи, откако го повторува делот, каде пука куршумот мава во некаква бариера, Карл сега кажува дека всушност не било несвестен многу долго време. Тој се нашол на земја, но по можеби само една минута се исправил на нозе, отишол, го земал куршумот и го ставил во джеп. И успеал да забележи дека елените не мрдаат, некако се однесувале како да се замрзнати во времето, не бегаат, не реагираат, воопшто не мрдаат, живи се, очигледно дека се живи, но не мрдаат никако, изгледаат како да се заробени од некоја невидлива сила. Карл се врти назад и зад него сега има што да види. Човеколика фигура, малку повисока од него, облечена во некакво црно одело кое на Карл му изгледало како нуркачко одело. Фигурата, како што рековме, човеколика, значи има глава, две раци, две нозе, но раците повеќе изгледале како некакви механички додатоци, отколку како обични човечки раце. Нема уши, две антени му никнуваат од главата, значи има две антени на главата и мали длабоки очи. Суштеството комуницира преку телепатија, му се представува на Карл и му вели дека се вика Озо 1. И прво го прашува дали е добар. Карл објаснува дека иако е многу збунет, иако знае дека можеби е во опасност и треба да биде исплашен, тој сепак се потсеќа дека не чувствувал страв, напротив се чувствувал многу опуштено, иако малку збунет, но во таа состојба на најпријателски и најнормален начин одговара: да, добар сум, одлично е, се е оред. Овде Озо 1, суштеството, му вели дека тој е вонземјанин и дека доаѓа од планета која е 160 и нешто илјади светлосни години далеку од нашата планета и дека е овде да му помогне. Тој му вели: не се плаши, нема да те повредам, напротив, тука сум да ти помогнам. Карл се уште не е свесен што се случува. Озо 1 му вели: повели, дојди со мене. Откако прават неколку чекори напред, Карл здогледува некакво правоаголно возило или летало, не е баш сигурен што е, но целото движење кон возилото е како тој заедно со елените да се замрзнати и како само да лебдат на ке возилото. Не е сигурен Карл дали пешачел, дали лебдел, но едноставно се чувствувал како замрзнат. Влегуваат во возилото, седнуваат и возилото тргнува. Карл чувствува многу силна инерција, нешто како кога кола наеднаш забрзува, но Карл ја опишува оваа сила како многу поголема и не може да ја спореди со нешто што искусил. Но сето ова тој го чувствува околу една минута, пошто леталото, возилото запира и вратата се отвара. Карл стапнува надвор од леталото и се обидува да види и да разбере каде е, каде се наоѓа, но не може да препознае ништо. Целото место изгледало не само непознато, туку и потполно туѓо. Сосема стерилен терен, само камења распространети во недоглед, небото многу темно, но пурпурно и не можел да види никаков жив свет, никаков знак за живо суштество. Не можел да види инсекти, бубачки, животни, не можел да види растенија, дрва, апсолутно ништо освен карпи, камења и темното пурпурно небо. Тргнуваат од возилото, се упатуваат кон зграда или кула, поточно, како Карл што ја опишел, која изгледа многу чудно, некако интересно, не вообичаена архитектура, но сепак Карл вели
дека кулата изгледа многу слично со така наречената вселенска игла, позната кула од градот Сијатл, исто во Соединетите Американски држави. Влегуваат во кулата и наеднаш се наоѓаат во некаков лифт. Лифтот почнува да оди нагоре. Во исто време, некаква механичка роботска рака се спушта од таванот на лифтот и на врвот на раката има некакво светло, како некаков ласер. Наеднаш од над Карл раката почнува да кружи околу него и фактички да го скенира. И истото го прави со елените. Овој процес е многу брз, завршува за неколку секунди и Озауан му вели на Карл: извини, елените ни требаат, но ти не ни требаш. Тебе ќе те вратиме дома. Во истиот момент Озауан со својата механичка рака вади едно мало пакетче со неколку апчиња внатре и му вели: земи ги овие апчиња, ќе ти помогнат и се ќе биде во ред. Карл, иако збунет, како во некаков транс, зима едно апче, го голтнува и потоа веќе не памти што се случува. Се што памти е полицијата која го освестува во неговата кола. Слушајќи го ова, и докторот и сопругата сега се многу збунети, не знаат што да прават, не знаат што да мислат, а Карл се буди и тука приказната завршува. Нормално професорот и сопругата остануваат подзинати, зачудени, шокирани, не знаат што да мислат. Од една страна звучи како сосема налудничава приказна, од друга страна неколку факти кои го предизвикуваат тоа мислење. Како што реков, првиот факт е колата, локацијата на колата која едноставно изгледала како да е спуштена од озгоре, а не како да возела колата до таа локација. Вториот интригантен детал е секако куршумот, чија деформација останува необјаснета, начинот и материјалот кој го деформирал останува необјаснет. Трет, можеби не толку интригантен елемент, но сепак вреди да се спомне, е фактот дека Карл до самиот момент пред да потпадне во хипноза не можел убаво да се искаже, не можел течно да зборува, се уште имал проблеми да се искаже, се уште имал проблеми да се потсети на некои детали, но откако паѓа во хипноза, сето тоа исчезнува. Објаснува случки во детали, го објаснува Озауан во детали, зборува луцидно, зборува чисто, поврзано, значи без никаков проблем. И најинтересен детал кој намерно го остави за на крај е фактот дека Карл, кога бил мал, прележал туберкулоза и на белите дробови му останале лузни од туберкулозата. Тие лузни не можат никако да заздрават. Нема лек, нема операција, нема ништо. И тие лузни очигледно не се кој знае колку опасни или нешто, но самото нивно постоење пречува најнормално дишење или го намалува капацитетот на белите дробови. Па затоа Карл, кога и додал во лов или на кампување, секогаш морал да оди малку побавно или многу почесто да се одмара, затоа што многу лесно се заморувал поради лузните останати од туберкулоза. Интересното овде е што откако Карл е најден и однесен во болница, извршени се сите анализи, сите тестови и при тоа е извршен и рентген. На рентген снимката лузните на Карл нигде ги нема. Белите дробови му се сосема здрави, сосема чисти и докторите појма немаат како тоа се случило. Тоа е приказната за денес. Кажете ми што мислите вие, како го објаснувате искуството на Карл? Вонземјани, магија, бог или можеби сте дел од кампот кој верува дека ова е само уште една детално планирана измама за внимание? Кажете ми во коментари. Поздрав!